Прославата на кинеската нова година падна во сенка на епидемијата на новиот тип коронавирус, во која досега починаа 26 лица. 830 потврдени случаи на заразени пациенти има во моментов во Кина. Светската здравствена организација одлучи да не прогласи глобална вонредна состојба, во најголем дел поради малиот број случаи надвор од границите на Кина. Но експертите се сомневаат дека тоа може многу брзо да се промени. What determines the rate at which it will spread is the incubation time. It's called the generation time, the time between infections. We don't know that number yet, but it's clearly relatively short. It's perhaps a few days, perhaps 10 days. Some people are saying 2 weeks. So every 2 weeks we can expect to see a multiplication in the number of cases if an epidemic is underway. Кинеските власти го ставија Вухан епицентарот на заразата под виртуелна опсада. Секоја форма на јавен транспорт во и надвор од градот е забранета, а на сообраќајниците околу градот се поставени и блокади. Рестрикции се поставени и во 13 други градови во провинцијата Хубеј, опфаќајќи популација од 36 милиони луѓе. Во Вухан забрзано се гради специјална болница каде ќе бидат згрижени сите заразени пациенти од регионот. Дали овие мерки ќе донесат некаков резултат, ќе се знае откако научниците ќе откријат како точно се пренесува вирусот и колку време трае инкубацијата. And then isolate the cases and protect the people in the hospital setting that are looking after them, you are able to reduce transmission that way. But if it's transmitting earlier on, then it's going to be very difficult to contain indeed. Важен дел за научниците е и веќе потврдената информација за пренесување на вирусот од страна на носители, луѓе кои го имаат вирусот но не покажуваат никакви симптоми. Во остатокот од Кина, властите им препорачаа на сите луѓе кои патуваат од натрешноста на земјата да го ограничат својот контакт со трети лица во период од 14 денови. Ширум Кина се затворени голем дел туристички атракции, историски локалитети и јавни прослави на новата година.